Центарот на заедницата во соработка со Општина Струмица денеска го промовираа граѓанскиот буџет на Општина Струмица за 2017 година. Целта на истиот е транспарентно презентирање на информациите поврзани со буџетот и информирање на граѓаните на едноставен и достапен начин, со што буџетот на општината ќе се приближи до граѓаните чии пари влегуваат во истиот. Тоа значи дека граѓаните ќе се информираат за тоа кои се приоритетите на општината за кои ќе се трошат нивните пари, а тоа ќе придонесе и до зголемување на нивната партиципација во процесите на креирање на најбитните локални одлуки, вклучувајќи го и процесот на носење на буџетот на општината, како еден од најзначајните документи за функционирање на општината. Оваа активност ја реализиравме од почетокот на 2017 година, а идејата за креирање на граѓански буџет на Општина Струмица произлезе од обука за буџетска транспарентност и отчетност на локално ниво, обука која што се одржа во рамките на концептот Општина по мерка на граѓаните минатата година, а на која обука присуствуваа претставници од општинската администрација и членови на Советот на Општина Струмица. Граѓанскиот буџет на Општина Струмица во принцип представува приказ на буџетот на Општина Струмица на еден едноставен, сликовит и прилагоден за граѓаните начин. Целта на оваа активност е да се приближи буџетот на Општина Струмица до граѓаните, односно граѓаните да знаат за кои проекти и програми се предвидени најмногу парични средства од општинската каса, од една страна, и од друга страна, од каде ќе доаѓаат приходите, односно колку предвидува општината да има приходи во 2017 година. Целта на реализацијата на оваа активност, односно изработката на граѓанскиот буџет во форма на флаер, е да се зголеми транспарентноста и отчетноста на Општина Струмица, како и да се зголеми нивото на информираност на граѓаните на еден поедноставен начин за тоа каде ќе се трошат нивните пари. Изработката на граѓанскиот буџет на Општина Струмица за 2017 година од страна на Центарот на заедницата на Општина Струмица беше повеќе од потребно за сите граѓани на оваа општина, рече Сачевски. При изработката на овој граѓански буџет беа консултирани и претставници на граѓански организации и граѓани, за да добиеме од нив мислење кој е она кое што за нив претставува важно од буџетот и сметат дека треба да биде претставено на тој флаер, односно на тој граѓански буџет. Денеска, како што кажав, ја организираме промоцијата на тој граѓански буџет со цел да ја запознаеме јавноста дека постои таков граѓански буџет. Исто така, она кое што треба граѓаните да го знаат е дека истиот може да го набават од канцеларијата на Центарот на заедницата на Општина Струмица. Исто така, во електронска форма може да го превземат од официјалната веб страница на Центарот на заедницата на Општина Струмица, како и веб страницата на Општина Струмица. Така што се надеваме дека ќе го искористиме овој граѓански буџет како една алатка, еден механизам за да ѝ помогнеме на Општина Струмица да го зголеми нивото на транспарентност и отчетност кон своите граѓани. Изработката на граѓанскиот буџет на Општина Струмица за 2017 година е финансирана од Фондација Отворено општество Македонија. Почитувани гости,